граѓаните очекуваат брзи резултати. Јасно е дека ова влада, како и очекувањата на граѓаните, се да испорачува она кое што го ветуваше. Нова влада меѓу ветувањата и очекувањата ќе бидам директен веднаш. По моје мислење, граѓаните треба да бидат сречни ако не ни стане полошо. Секоја нова влада, барем во времето додека јас сум поминал во Македонија, секојаш очекувањата се на економското поле. А задолженоста расте. Од друга страна, сакаме или имаме големи потреби за големи инвестиции. Ке ги споменам инфраструктурата, ке го споменам здравството. Што не достига за излез од деценијската стагнација? Визија или не фалат финансиски средства? Би рекла визија и имплементација. А за жал, ова е секако моје лично мислење, не сме имале силни државници кои што имаат силна визија каде треба да биде Македонија или каде сакаат да видат Македонија или дека сакаат да видат Македонија како развиена земја со висок животен стандард. Мислам дека таа политичка незрелост на нашите политичари која предводуваат нашата земја исто така доведува да не е некоја нестабилност. Значи, кога ќе имаме стабилна држава, кога ќе имаме стабилен екосистем кој што сите институции се поврзани и има некој ред и дисциплина. Тоа, за жал, ние се уште не сме постигнати таму. Мислам дека сега е време нашите политичари да бидат позрели, повизионери, и за да можат да воспостават некои стратегии по-робусни. Страв во коски од таа една милиарда која ја слушам. Страв во коски. Барем дел од тие средства, јас се надевам, ќе бидат алоцирани, може би, кон директно кредитирање на домашните, прецена домашните компанији. Следете во новото издание на Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.